Откако вчера низ медиумите излегоа информации и видеоснимки како административци од Општина Струмица, но и професори од основните и средни училишта во тек на работно време снимаат спот за кампања на СДСМ во градскиот парк во Струмица, денес, според аматерските видеа и фотографии објавени на социјалните мрежи, може да се забележат истите возила и групи граѓани како се собираат на повеќе локации. Според објавеното, може да се заклучи дека снимањето на спотовите за изборната кампања и денес продолжува во неколку објекти во град. На снимките може да се види зградата на Општина Струмица, а како можна локација за понатамошно снимање се наведува спортска сала на средно училиште во градот. Побаравме одговор од јавното предпријатие Комуналец од Струмица кој управува со јавните површини на кои вчера се одвиваше снимањето, дали е побарана дозвола за користење на јавниот простор. Оттаму ни одговорија дека до нив еден ден претходно уредно било доставено барање кое тие веднаш го одобриле. На барањето се гледа дека е директно испратено од коалиција за предвремени избори предводена од СДСМ, со што се потврдуваат информациите дека се работи за снимање на спот за потребите на партијата за престојните избори. Во однос на информациите дека општинските административци во тек на работно време биле вклучени во изборни активности и јавни настапи од таков вид, што е регулирано со членот 3 од Законот за вработени во јавниот сектор, од Општина Струмица нема конкретен одговор, туку само краток демант во кој стои дека ниту еден вработен не е ангажиран надвор од неговите редовни работни обврски во Општина Струмица и во другите институции. Вчера пак преку соопштение од Министерството за информатичко општество и администрација ги повикаа надлежните институции веднаш да го документираат и да го расчистат овој случај, односно истиот да заврши со дисциплински постапки за вработените доколку сами на своја рака и доброволно дошле на снимањето, односно кривични пријави доколку за тоа им е вршен партиски притисок. Засега нема информации дека некој од надлежните дошол и направил проверка.